Од последната недела од предизборната кампања се појави информации за подкуп на гласачи велат од ВМРО ДПМН. Додава дека СДСМ преку невладината организација Романо Прелипе продолжува срамно да подкупува гласачи во пресрет на изборите со делење на дрва за огрев на Роми од Куманово. СДСМ преку невладината организација Романо Прелипе продолжува срамно и бескрупулозно да подкупува гласачи во пресред на изборите закажани следниот викенд. СДСМ преку невладени организации кои се под незина контрола подкупува гласачи Роми од Куманово со делење дрва на само неколку дена пред изборите. Ова е класична злоупотреба на оваа категорија граѓани, навреда на нивното достоинство. Ова е класично подкупување гласачи под параванот дека покажуваат некаква грижа за нив. Параванот на СДСМ одамна е провиден и прозирен. Комплетно се јасни нивните намери, но ова нема да им помине на 11 декември. По ова се гледа дека СДСМ го губи тлото под нозете. Како што наближува гласањето, така и се зголемува паниката во опозицијските редови. Ветувањата за двојазичност, кантонизација, именување на устав дадоа спротивен ефект. Госплотија народот против ваквите антидржавни политики и на СДСМ не им останува ништо друго, освен на незаконски начин да се обидат да дојдат до некој глас повеќе и да го ублажат поразот кој ги очекува во недела. Ова е втор случај на нарушување на изборниот процес и злоупотреба на судбината на гласачите. Предходно на жителиот Средорак им беше ветувано преразгледување на решенијата за прекин на социјална помош и на доместок за трето дете.